Почитувана јавност, почитувани медиуми, денес на седницата на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите во Собранието, каде што имавме јавна расправа за националната стратегија за насилство, наместо сериозна и суштинска дебата за истата стратегија, всушност тема која што бара одговорност, зрелост и фокус, сведочевме на обид за ефтин политички перформанс. Имено, иако дел од колешките од опозицијата ретко учествуваат во работата на ова тело, а често отсуствуваат кога се носат важни одлуки, денес се појавија со очигледна намера да создадат хаос и да ја пренасочат дебатата кон теми што носат лични политички поени. Во момент кога зборуваме за заштита на жени од насилство, прашање што допира до реални животи и судбини, ваквото однесување не е само несериозно, туку и длабоко неодговорно. Наместо придонес добивме блокада, наместо решенија добивме театар. Но по успешен менаџмент јавната расправа заврши успешно. Барањата што се пласираа на седницата воопшто не беа во функција на подобрување на стратегијата, туку во функција на личен пиар. Ова не е тема за политички маркетинг, ова е тема што бара работа, посветеност и континуитет. Нешто што очигледно изостанува кај оние кои се појавуваат само кога има камери. Граѓаните очекуваат одговорни претставници, одговорни пратеници, а не актери во дневно-политички претстави. Време е сериозните теми да престанат да бидат алатка за ефтини поени и да станат она што навистина треба да бидат, приоритет за заштита и унапредување на животите на жените. Жените бараат заштита и заштитата е она што им го должиме како законодавен дом, буквално на секој јазик и за секој граѓанин. Ви благодарам.